Hello everybody, hello Kumba. Ajde, zdravo. Zdravo, zdravo, čekaj da vidim kamerite da li se dobri. Kako što gledate, nije pa tubame sa Kumbata. Ja se nemam vaka pojaveno od lanskata sezona, baby. Točno, da, vreme beše Kumbe da se pojaviš. Pa nije lansko, distata godina, je samo... Ama predminatata sezona? Se, da. Ete tako, inače da vi kažime vaka što pravime, denes me momentalno se javujeme od Plitvar. Тоа значи дека одиме некаде подалеку од Битола. По случајов одиме ка Вадарци. Е, сега таму ќе ја снимам јас Наташа Малинкова, нашата популярна пејачка. И со Кумбата се договоривме, оти Кумбата ми е партнер ин крајм, да направиме едно изненадување за Наташа. Се надевам, пријатно ќе го прифати. Се надевам и јас, доса немам утнато со твоите гости кои ги пренкова. Се надеваме сега, да, ќе му правиме пренк на Наташа, уствари ќе го повторим истото шо и кај Дади. Се надевам дека Наташа нема гледано епизодата со Дади. Кумбата ќе биде легнат пак на седиште. И ќе му рипни на Наташа, ако ќе влези тај в кола. Е, како ќе го изведиме, тоа ќе видиме потаму, ама ако ќе се вклучиме во пред Кавадарц. И ќе го видиме цел процес како Кумбата легнат. Инако се надевам и ми не сум првио од оваа сезона. Сум легнат в кола, веќе почнат. Сине, е... Топ. Мислам, иако не е вака поминати не се неделите, јас имам изнаснимено емисија. Шо гледаш? А, се го барам ранец. Раза, ти е само варди на компјутеру, ама... Да, не се секи. Да не се деси ништо, шо имаш во ранецу? Ќе покажваш шо носиш? Во она да не ти е, во нелончето ти беше. Шо бараш, море, кумпе? Ова да не го правите дома, дечки. А Кумбата да, иначе си работи успет, пошо фриленсер е и вака онлайн си дешава, со компјутерчето в кола, то се благодетите на фриленсерството. Може да си патуваш кај сакаш. Ајде, со среќа трета сезона. А, умори. Јас со еден поклон тука морам. А, умори. Се доби поклонче од Кумбата, Господе Боже. Дачки. Прајако фала, Кумба. Може да го порам? Нешто за југото е, да. Пошто... Со јас и тој си имаме доволно поклони даено. Во живото? Да, сега е битно југото. Тоа малце така го имавме запоставено. Така, ако утро јуле, никој ништо не му поклони на јуле. И сега така да биде модерна. Шо е мори ова Кумба? Јас возам и поклони отворам, не го правете ова. Јас не возам и поклони давам, тоа да го правите. Шо е ова? А, покажа. А, знам шо е, светло шо, вибрирана музика? Точно, прејако. Точно, зако ќе се слушаш музиче во колата, да ти пикова ова. Прејако, не треба да пикова. Не да пикова, да мрда. Да мрда, да. Е, сега не треба струја за ова. USB? На шо е? Да. Еве ти USB имаш, Кумбе, во југото и USB има. Има и држачко што гледам, ако сакаш да ти седи спраено ко стап тука на сред југо. А ако не, јас ова неш кај може да клам студио. Можеш и да си го легнеш. Студио бе. Са, ти, кај, ако сакаш и на шолјата клај си го, ама... Ти вкола ќе вибрира да разбораме. За југо тоа е. Да не прејако. И сега, не требало вака. Анбоксинг прави Кумбата. Да иде. Ова ми блендира дека има полиција или дека сакаше да... Дека сака да блендира. Може и тоа да биде. Да, да колона е, не може да вазиме. Ајде да видам. Дали функционал, не замисли да е расипано. Јако е расипано, ако бе биде здраво. О, како не било расипано. Еве, здраво! О, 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 ей, ей! О, ей, ей! Баба, баба, баба! Прекрасно. Кумбе, имаш тука различни модови да се смениш, јачина, светло... Сите нишани. Струја сите нишани, ова ти ке си го одлепиш, јас не ти... Да, сети сваја инкетот на така да го тргнеш. Да, и така да можеш да се наместиш тука... Многу пажни ја одлекувал за тоа. Можеш да се наместиш тука, можеш и во студиото и кај сакаш. Во студиото би го клал дефинитивно, за југото сепак нема поклон, ама ќе ти најдиме некој. Прекрасно. Прекрасно, не фала ти Кумбе. Со здравје да се работи. Сеот Кавадарци ќе ти купам јас нешто, некоја ракичка. Не треба ни да речам, си знај, си знај. Да, се надевам и Наташа може ќе не почасти некоја ракичка, како домајтински онака, знаеш. Како во Битола да дојш кафе да не пиеш, исто како да не си бил на гости. Да. Е, исто во раки, во раки, во Кавадарци. Кавадарци, неготино, на таму сите се... А ути, например, вистина, не го сме на тимето, ракијата се вика Кавадарци. Ракија сити? Македонска ракија, да.
Како македонски брод, македонска ракија, дали? Епа, са глупо е, оти македонски брод се вика нема брод. А македонска камерица? Ауи треба се викат македонска ракија, да нема ракија? Да има ракија во Кавадарци, зато така. Да. Або брод, откеда знам, зашто може имало брод на којаш. Ама неготино нема семафор. Нема? Не може да се вика македонски семафор. Не, тоа беше стара... Значи битоло не може да се вика аеродром. Тоа беше старо зезајање помеѓу Кавадарчани. Чини дека во Неготино немало семафори. Знаеш како ние со прилепчани што се зезам? Да. Например, како со Демирхи сад дека нема семафори. Има и не работи. Да. Едни се тие на работот. Еве, добро, прилепчани на полна претекнуват. Немој така да правите прилепчани. И скопјани нас не забават кај најблиската катна гаража во Битола во Прилеп. Во Прилеп. Така да. Па се кај на Топловот, местот не може до катни гаражи да иде. Гледаш и велосипедски патеки на тротуарите има. За секој град за мене си има своја убајна. Чути на снежето, желбата ти му се исполни Битола, добија велосипедски. Само ако не дојди после снеже, ако не дојдиш снеже, да. Во должина од 5 километри ќе види нашата. Три пати ќе смрти снежето, ќе и помини кој шо вози секој ден. Ти тргни од едно возење на памет градо ќе го научиш. Со шо само на партизанска ќе наместат и на Васко. Ама не, дел на Васко, не цела Васко Карангелевски. Значи, ке возиш, ке слезиш, ке опотуркаш точако и од кружниот кај Веро ке продолжиш со возење снеже. Да ти кажи ме предвреме инструкции за возење на велосипед низ Битола. Ама овој предел секогаш кога и додиме на снеже, да не подсеѓа, не знам у те. Сетврко ќе го врвиме. Дали дека одевме тога Скопје? Дека така, дека многу гледам камења таја од македонска камерица и така некој... Има поврзаност. Да. Ето така, да не имаш ништо друго да споделиш или да ги одмориме малце луѓе? Па, да споделам се... ништо, да ја гледат сезоната, очекувам да биде со многу... Интересни гости? Новитети пред се, да, не само гости, гостите се сите интересни. Новитети, нешто да биде до сега невидено. Да. Да биде нешто што... Јас би се извинал еве јавно вака на сите што ми пишат што сакат да бидат гости во емисијата. Дека некогаш ќе најдеме некој формат, време и место кај што ќе може да се направи некоја емисија. Пошто вистина многу луѓе ми пишат, ако ти дојдам во емисија, многу ба ќе направим емисијата, знаеш? Како веќе и сами се секанат, што е добро, стигнавме веќе до некој ниво да сакат да учествуваат луѓето во емисијата, ама не можам се, значи не можам одма се да престигнам да снимам. Така да ми треба време, така. Види, секоја емисија си има и концепти, плани. Ти треба да се држиш до концепти и до плани. Еве сега на пример сат и пол време јас одам до Кавадарци за една емисија од пола сат да снимам. Значи јас денеш 3 сати губам само во патување за пола сат емисија плюс организациски или така натаму. Си како беше она? Си има си повлеквит, како велат од Тиѓани? Си повлеквит, да. Си повлеквит. Па и тоа и си викам дека и помело ти вике почне се. Тоа сакам да те прашам, да, пошто Дуле веќе почна нешто. Да. Собрчиме со Дуле со емисијата. Бев гостин кај него, ето, прв гостин сум во неговата емисија. Јас сум втор. Таа луѓето мене ме користат на почеток како тестинг особа, тест прав. Да видиме дали ќе функционира, ако функционира со кумбата, супер е од емисијата. Со сите ќе функционира. Да. Ако јас закочам, ама ме бенди се на Дуле вистина, нака интересен концептот, ток шоу. Да, е са види, луѓето знам дека ќе очекуваат нешто вау, хумор, како што беше до сега, не, веќе сме и малце пораснати. Абе се чеке, може ти тоа така го гледаш, ама па луѓето може да го гледат како прајако. Да, ќе биде јако, во смисла на многу интересни теми, обработва Дуличо, фаќа така некои социјални теми што не засегат сите. И нас, како веќе не толку млади особи, па и фамилиарните луѓе, знаеш, веќе... Да. Значи, Дуле го скаши мразо со помело. Со нас, да. Да му дозволиме на генерацијата што порасна со нас да остари со нас. Ето така и новите да пораснат, ушеташ новите генерации. И се надевам дека во сетото, во целата таа сериозност, за брзо ќе се приклучам јас во надуле емисијата со комичниот дел. Како Црнецо кај Елен. Така, како Црнецо кај Елен. Дуле, јавно те повикувам, биди мојата Елен, јас ќе бидам твојот Црнец. Со многу сантиметри помалку. Епа се, не, јавно Црнецо, бар го немам видено, не знам што збораш. Дуле си знај. Така да, мислам, ќе биди интересно. И се надевам се пополека
од негде мора да се почне да тргнеме од мртва точка, пошто премногу планови имавме што не ни испаднаја. А, дури еден период прекинавме да најавуваме се, пошто само најавувавме, ама да. Попат менбавме. Добро, тоа вака беше, се крена тогаш енергијата, дека леле се ги снимаме едно друго и се случи, ја знаеш, еден куп работа. Точно, што мораше се судриш, да спасне, точно, и со креативността и со се. Посебно, кога ќе бегаш од нешто предходно што си го правил, и малце е тешко да... Тешко, тежок е патот на еволуцијата. Да, точно, и сега се надевам дека... ке има за сите како патот од прилеп до битола, нели тоа е пат на еволуција, на де еволуција од битола до прилеп. Да. На човештвото. На човештвото. А чекај малце, ти беше Франција се пред некое време? Пеф. Да не се преселиш таму. Ќе видиме да не најавувам пак и пак да не се оствари. Ќе видиме, битно ме бенди са така живото таму, најмногу досега од сегде кај што сум бил. Во Европа. Дека е совршен, да, туку најмногу што мене ми од би ми одговарало. По-бавно темпо на живот, по-лабаво живеат од остатокот од Европа, кај што се е многу брзање, многу трчање, бла-бла-бла. Да, има и во поголемите градови, таму има брзо темпо на живот. Али сепак луѓето некако малце не се комуви без глед, туку да. Има време имат за се, да, се пушат цигарчина, се пијат кафенце, значи, да, прави битолчани. Да. Најмногу ме асоцира на битола. Да ти кажам, ние доста европски град сме. Кој ќе шеташ на широк сокар? Да. И, пас, дефинитивно, вака и по проекти кај што одам да готвам, кој ќе на луѓе што не се запознаени од кое, од какво место доаѓам и така натаму, им му кажам, некој ги подсеќа на тие мали германски градчина што ги има, да. Некој ги подсеќа тотално на француски град, значи таја тоа е европска онај култура, архитектура, влијание што сме го имале пред се, начинот на живот, инфлуенс, да, не е само архитектурата, него ете тоа што седиме, пиеме кафенца, културата, на начинот на живот. Излезев на Сабајле порано во Франција, стари чичковци со весничина си читае си пие кафе. Пеше. Исто како кај нас дедовците што се на Сабајле во аеро, ред не можеш да фатиш, сите се седнати, сега... Сите дедовци и дуле, да. Во аеро, от Сабајле. Са, не читат сите весни, кај нас малце излево е од мода весниците, и имаме, ама не толку. Добро, по старите читат. И старите на Фейсбук знаат да скролат, да читат, али овде стандард со весниче и така натаму, викам, ете види од кај иди то, да се сите убодотерани. На милисани, на чашлани. Па јас ја гледав и генерацијата на дедо ми, например, мораше дедо ми да излези на Корзо или на пазар, обавезно со кошула, кравата, сако, шеширче и така натаму. Или па се береа другарите што работеле заедно, сите пензионери, секој први или десети кога земаја пензија, не знам точно, одеа на чорба, на пача, традиционално секој еднаш плаќаше. Например, сега јас плаќам од мојата пензија, частам чорбата, после, друг пат друг. Добро, уште го држиме тоа некаче. За на 6-7 месеци му идеше како секој да части по една чорба. Па и ние исто да го правиме, ќе вземе пари, пример, плата нешто, ајде да частиме кафана. Точно. Јас ќе платам сет и другиот пат. Е, са не знам дали французите частат така, али малце се по, да речем, по стегнати, по затворени, не се балканци, сепак ние сме друга фарда и да немаш последните пари ги исподелваш со секој. Јас имав ситуација таква една кога бев во Австралија, во ноќен клуб чупе едно идеше цело време, чакмак ми бараше за цигара. Јас имав 2-3 чакмаци во мене и му поклони Федер, му он повели да го имаш за тебе. И пака се збуни, ми вели тоа што ми го даваш. Па сад имаш му велам чакмак, значи те гледам без чакмак си, знаеш. И вака се чуди и сестра ми му вели уживај, he's a fucking European. Демек, подруг менталитет се ти е па, подаруват. Да, не очекуват ништо ни да ти дат, ниту да земат во возврат, така да... Чудно функционират малко за наши стандарди, али добро, убој да се види различно. Еј, претварајшка клисура, сме още малце кавадарци сме. Точно. Evil Lef. Леле, Наташа, се надевам дека нема свеста в крај да ти ја земиме. Па и да ти ја земиме, шо? Не знам, ја... Извини, Наташа, во последните моите ангажмани од комедија се префрлија во хорор. Само ме изнаимуват да плашам некој, никој... Не ме изнаимуват, пък ќе да насмеам некој. Чекай, уште не уплашена, ние му се извинивме, иначе ќе се случи. Yeah. Замисли да те види назад в кола. Ако се налутиш, ако ме тужиш, имам јавно извинување на камера, што ти не го знаеш нормално, ама јас си го кажам. Не, ова е се за она, во рамките на шоу бизнис, на уметноста, на таква работа.
А, иначе назад ќе се обидиме да го покрием кумбата со една фротирка, нешто шанза, да? Се обидам назад да, да се вклопам во пола квадрат, а јас сум човек од три кубици. И се надевам дека ќе спадне се според план. Ето така. Значи и... си ја носам маската од твојот пренк. Да. Кога те пренкавме во Прилеп. Добро, таа маска функционира, ме пренкнавте. Да. Тогаш и ту баги ме пренкнавте. И си викам сега да ме држи среќата. Па, ајде, ќе видиме како ќе биди. Ајде, значи, ќе видите за многу брзо. Да, за многу брзо одиме да наместиме со кумбата, се да најдиме негде местенце да станиме, да се наместиме, оти се приближваме кон Кавадарци. Ама ќе го гледате тоа нешто, значи ќе го снимиме. Така да, поминваме овој дел што е работлив и се вклучуваме пак назад. Ајде. Шо, за 3 секунди. Кумбата се спрема, се назад ќе чистиме, за да пробаме некако да го скриеме кумбата на ова задна седиште. А во меѓувреме си ја слушаме Наташа на радио. Ајде да видиме кумба. Видиме, таму имаш друго шо има назад. Ранецо, сега да тргнам? Да, не, ќе оклам над тебе тој. Да. Дај напред еднаш. Че да не ме слабери некој. А ти на сред пат сме. Легни, аз ќе те покријам. Тоа намерно да го кладов палтото. Не, ми го изгази цело, чека. Друг ми го направи, ма тоа е. Ајде. Добро, ова е успешно средено, чека да видам ова. Сеуште ме кешко. Сеуште да те покрием со ова црно платно. Шо правиме, господе Боже? Ќе да ги изменочарите. Абе, ќе влези таја в кола. Здраво, здраво, едно друго. А? Да, да, ќе влези, ќе седни на предно седиште. Здраво, здраво, едно друго. Чека овде вака поклоните, значи... Турка и поклони фрла и... Дај ми ракија! Ето така нешто нам напре. Се познава да ни е човек. Ме праша да ни се познава. Арно, добро, си вил? Мислам, не се гледаш вака. Ама се ќе видиме. Како личи? Чекай да видам. Вака на камера не се гледа, чекай да видам од надвор, например, кој ќе влегва, како ќе личи. Ова седиште ќе вратам малце назад. Ето така. Па овде од ова ништо не се гледа, ранецо. Е се ако вака скроз се испули, ќе види дека има нешто, ама не се гледаш. Топ сме, кумба, топ. Како? Тешко ми е дишењето, се надевам нема да се угушам и да не рипнам. Не, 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 немој да се угушваш. Тешко му било дишењето, не знам дали се слушаш. Чека, ва бубица одеќе ако има. За натето. Клаваме појас, оти сме пред, точно пред влезот на Кавадарција. Наташа ми кажа дека живеела на влезот. Сега јас ќе му звонам. Му кажам дека сме пред Кавадарци. Тука на влезот. Ако ми крени. Е, сепак ќе возам на тама. Сакала не ќела мура да дојде во југото денес. Кревала, не кревала. Не, не, чека збој. Не крева. Сигурно нешто мајзат слева. Не веќе бегам на квадраци. Недостапен само што влегов Кавадарци, недостапен ми личи. Добро. Чекај, ми пушти локација на Вибер. Ќе одиме по локацијата. Ја ќе видам точно кај беше. Ова море да е грешка, се врти. Точно сме, точно сме. Ајде да видиме. Овде
сме со стоп знак, добро. Е тука треба да сме некаде. Ајде, да видиме, се надевам на улица не чека. Тука сме точно. Некаде. Ете, кучиња ми се пуштија. Чекај се, не знам откај ќе иди. Ајде уште еднаш да звонам да пробам. Е, колега. Тука сум некаде. На раскрсница, кај мебел малинка. Е, па тука сум ја. Ајде, не те гледам. Чекај, маце. Еве сум. На тераса си. Ајде. Идам. Ајде. Од озгора не видео тераса, нели точно кај неја пред куќа застанат. Чекај се, ќе ја свртам вака за надолу, за да не види. Ме испоти овај пранко. Да видиме нате од кај ќе дојди. Овие моменти се ризични. Друг да влезе, кој ќе седни вака в коло, е па друго, најзад не се врати. Малце прфим чудно и да си прснам, да не имаме замирисано в коло. Друг пат умаме. Да не речи смрдат битолчари. Моментот на вистината кум бе, еве ја слегва. Види ли да ми. Не се гледа ништо таму и ранец и едно и друго. Значи, знаев дека со ракија ќе дојдеш одма. Знаев. Ова ракија, човече. Чуе, ова не е ракија? Вино. Вино, јас мисля со ракија ќе ми изненадиш. Ајде, бујрум. Да, има и ракија, ама... Знаме, ми се реков кава да речки, ама добро, пак ти квеш. Вино, е. Мило ми е, ајде вака пред камера да се запознајме, во живо се немаме видено. Да, се немаме. Да.